Започнуваме со излагањата кои одираат во сршта на темата која што ја чествуваме денес. На седница на Собранието на Република Македонија на 17. ноември 1991 година беше прогласен највисокиот правен акт на нашата држава Устав. Денес по 25 години од истата имаме чест да слушнеме за него зборува директно од еден од неговите творци. Од професорот кој во текот на целата негова академска кариера ни укажува за значењето на Уставот и на македонската историја, од чии дела црпиме знаење за фундаментот на македонската независност. Му давам збор на доктор Владо Поповски. Поведете професоре накратко во 20 минути да го чуваме вашето излагање. За тема во која сум присутен од самите негови почетници. Ја земав книгата, дали по заглавијето на неизвино, бидејќи кога замислував со што ќе почнам, сметав дека е неопходно да се доведи во врска на трешните, да се доведат на трешни состојба и надворешна политика и донесувањето на Уставот на Република Македонија. По тој повод би сакал да кажам дека процесот на дисолуција на бившата федерална единица стана поприлично рано таму од 86-та година и се многу автори сметат дека тоа со меморандумот на Српската академија на науките, кој што дојде во, мислам, 6 месеци по изборот на Слободан Милошевиќ за председател. Таа еуфорија која што се јави во центарот на Федерацијата и зафати сите делови на бивша Југославија, во таа смисла и Република Македонија. Тогашниот состав на Собранието на Република Македонија, кој што беше според Уставот од 1974 година, по својот состав кадровски пред се поврзани со кадровската политика на Сојузот на комунистите на Македонија, наеднаш превзема активности и донесе акти кои што се типични за доследни националисти, што значи комунистичкиот состав во Република Македонија многу лесно едноставно се трансформира во еден етнонационален состав кој што по својот број можеше да ги донесе тие решенија кои што беа донесени до формирањето на новото плуралистичко собрание. Во таа смисла, сакам само да посетам дека во Република Македонија започна еден процес на така наречено диференцирање на албанските професори, кои што инсистира на издвоени паралелки, бидејќи моделот на издвоени паралелки овозможуваше остварување на правото на образование на албански јазик во основните и во средните училишта. А моделот на заеднички паралелки го невозможуваше реализирањето на тоа уставно право кое што постоеше и функционираше во Македонија од ослободувањето. Таков дополнето со рушењето на оградите кои што беа над 110 сантиметри, Република Македонија или македонскиот народ создаде процеп внатре во самото собствено општество меѓу македонците и албанците. И тоа како почетен замаец продолжи натаму и на меѓународен план. Собранието во претходниот состав донесе низа декларации во однос на националните права на македонските малцинства во Албанија, во Бугарија и во Грција. Исто така се сеќавам и на една телевизиска емисија што ја снимаше радиотелевизија Нови Сад за македонците во Албанија. Дикцијата на тие документи беа од становиште на политичко-прагматскиот момент на една република која што се наоѓа на патот на трансформацијата на својата државност од федерална во самостојна и суверена, беше до голема мерка проблематичен. На крајот, ако го знаете материјалот, а тие материјали се објавени во еден документален зборник на Правниот факултет
документи за Македонија од 1990 година до 2005 година, материјало што се подготви за да се поднеси на КЕПС со инсистирање на македонските републички фактори, Југословенската комисија да го поднесе, предизвика остри реакции на Република Бугарија и на Република Грција. Во тој материјал се почнува од балканските војни, од поделбата на територијата на Република Македонија, од иселувањата, и тие факти се точни. Но тие факти по својата природа припаѓаат на историската наука и на слободниот диспут меѓу научниците, меѓу културните работници, меѓу граѓаните. Тогаш кога се става во функција на Република Македонија кој што планира, а всушност беше очигледно дека дисолуцијата ќе заврши конечно во Југославија, со распад на Југославија, и планира да создаде своја независна држава, ги изостри односите меѓу Македонија и овие соседни држави, и на тој начин даде основа, даде изговор, така да се каже, за прогласување на иридентистички намери на Република Македонија во однос на соседите. Да заклучиме, внатрешната ситуација и надворешната ситуација ја ослабна внатрешната и меѓународната политичка позиција на нацијата или на народот, кој што првпат во историјата треба да шекори во самостојна и суверена држава. Прашање за истражување, дали тоа беше смислена политика и која е причината за кусогледоста на македонските државни органи да се впуштат во таа авантура тогаш кога треба да се помини реката, да речем, и тоа стечената река. Во секој случај, можат да се нагодуваат, бидејќи немам такви врски, такви истражувања, дека се можни тие да се од центарот сугерирани, за да може, бидејќи во некој изјави на Милошевич ги препознаваме тие цели, да се доведат македонците од секаде сардисани, внатре загрозени, за да молат да бидат спасени од српските политички и одбранбени капацитети. Имаше една изјава во таа смисла, дека македонците ќе дојде време кога ќе молат за помош, бидејќи ќе биде загрозени од сите страни. А на надворешно политички план, например, председателот на СР Јгославија Лилич во средиш, во Атина, во Грција, се имаше сосема согласено дека она држава која што е северно од Грција представува закана за балканскиот мир. И тој атрибут на некаков иридентизам ние го слушаме веќе бесмислено, бидејќи нема никаква реалност, и мислам дека во меѓународните кругови не се верува од устата на Павлопулос, например. До ден денес, и бидејќи во денешна ситуација сме во послаба позиција како држава, отколку, например, кога беше 95-та, 97-та, 98-та година, тоа игра повеќе има поголемо влијање отколку во соответното време. Значи, во такви услови, да се подсетиме дека плуралистичките избори беа на 11 ноември, дека собранието се конституира на 8 декември и беше избран председател на собранието, и на 25 јануари, мислам, беше донесена, собранието на 8 јануари се конституира, беше донесена декларацијата за суверенност на Република Македонија, во која што постои основот за донесување на нов устав, во членот 3 тамо, а во членот 5 постои и основот, и причината за самостојност на Република Македонија, каде што се вели, ако натаму процесот на договарањето ги загрози
државноста и суверенеста на републиките и равноправността на народите, тогаш Република Македонија има право на суверена, самостојна држава. И на тој начин тоа е актот кој што дава не само легитимитет, легитимитетот се црпи од целото движење и од проценката на граѓани на Република Македонија во своите интереси, но дава основа за легалитет на донесување на таков устав кој што ќе прогласи суверенност и самостојност. Бидејќи долго време во полемиките во Македонија, 2-3 години се оспоруваше легалитетот на донесувањето на уставот на Република Македонија и на уставите на Хрватска, Словенија и на другите, бидејќи сојузниот устав не го дозволуваше тоа практично. И се спекулираше со противречност меѓу легитимитетот и легалитетот и така натаму, и добро, спласна сите тие работи. Декември месец, значи уште не конституирано ново собрание, но извршени изборите, се знаеат пропорциите во собранието. Се малку ќе разкажа, може да е симпатично, мислам дека симпатично, доаѓа мојот помлад колега во ходник на правен факултет и Фрчковски ми вели: „Ајде треба да направиме устав за 6 месеци.“ Викам: „Што, што зборуваш?“ Викам: „Беше понудено на професорот Евгений Димитров, академик по уставно право, и му рекле дека Македонија мора да има устав во рок од 6 месеци и работите се движат така што не може да бидеме без уставен проект, тоа значи без концепција, принципијално.“ Професорот рекол дека 6 месеци му треба само да ја консултира литературата и се друг да ја консолидира. Тој ја знае да ја консолидира, па да направи план и така натаму. А овој колега кој што беше така еден вид звезда во така наречената Гошева комисија во која што сите учествува, и Глигоров, и Стојан Андов, и Клюсев, и другите и така натаму, отишол и рекол на господин Клюсев: „Сакате устав за 6 месеци?“ Овој во друштво со Двајца, Боев и Лепавцев, и вика: „Слушате ли го момчето што зборува?“ Вика: „А вика, сакате ли устав за 6 месеци?“ И вика: „Јас ништо да не знам, прави ти што сакаш.“ И во декември, во карабината на Лазар Китаровски на Водно, кој што имаше прозори и врати, тројцата Фрчковски, Поповски, Китаровски, почна да пишува текст за уставот како група вака, без некоја, некој да ги овласти во тој момент, знаат дека се пишува, ама да видат што ќе испадне, па после ќе се види и како ќе се движи натаму работата. Крајот на април месец беше готов текстот и беше предаден на претседателот на републиката Киро Григоров, на премиерот веќе избрана владата господинот Клюсев, на председател на собранието Стојан Андов. Некаде 29 или 30 април беше предаден текстот, откусен. На 6 мај 91 година председател на републиката екс официо ја покренува постапката за донесување на нов устав на Република Македонија, а собранието подоцна со решение донесува одлука тој устав, да се донеси нов устав. Јас и Фрчковски и другите бевме членови на уставната комисија, па поднесовме оставка од уставната, бидејќи председател Григоров не овласти нас тројцата да бидеме застапници официјални на предлагачот на работниот текст за уставот. Така почна расправата, односно анализата и работата на Уставната комисија во процес на создавање на нацрт Устав на Република Македонија. Во тој процес повторно на еуфоричен национализам дојде до израз. Например, само еден пратеник, Тодор Петров, тоа е интересно, треба во биографијата да стави, имаше дупло повеќе амандмани отколку што имаше членови на уставот. Имаше еден амандман мощно интерес, индикативен, кој што, значи, таа групација
се залагаше Македонија да биде дефинирана како национална држава на македонскиот народ. А за другите што живеат во Македонија, да бидат членови на една демократска заедница, како граѓани со државјанство, ама државата е на македонскиот народ. Неговиот предлог беше дека амандманот да се прифати Македонија да биде национална држава и во случај македонците да бидат малцинство во Македонија. Така. Значи, така една проекција можда имаше дека може би ќе бидат, може би нема да бидат. Меѓутоа, ставот него беше и 30% да се македонците во однос на целото население има со сертификатот, Уставот на Република Македонија, ние да си ја носиме во ташна или да ја заклучиме државата во некој сефови и да не ја даваме на мнозинството, да не може да ја отклучат и вземат. Тој притисок и таа логика на етнонационалниот резон не беше само во одредени партии, најмногу беше присутна во ВМРО и се разбира дека и личи на таа партија, затоа што е таа во континуитет боре за национална држава од нејзиното формирање, па и оние огранци кои што се повикуваат на неа. Меѓутоа ги зафати и научните кругови, бидејќи во работниот текст на Уставот, преамбулата беше поинаква. И таа е содржана од збор до збор во предлогот за подигнување на процедура за донесување на Устав од страна на претставител на Републиката. Таму се викаше дека Македонија е национал, македонскиот народ се бори за национална држава и така натаму, низ традициите, Кресенско востание, Крушевска република, Илинденско востание, Енобе, Асном и така натаму, тие традиции. И дека, но имаше дека Република Македонија како татковина на сите граѓани го изразува сожителството, кој сите граѓани на Република Македонија се бореле за Република Македонија после Втората светска војна и на таа основа се равноправни во самата Република Македонија. Тоа беше под притисок не само на расположението на членовите на комисијата и на собранието, туку и една делегација од некаде 40-50 интелектуалци, универзитетски професори, Александар Христов, еден историчар ќе спомена, Миле Михайлов од Институтот за национална историја и резимето беше следното. Сега е моментот да ја дефинираме цврсто македонската држава како национална, односно да ја поврзиме со амандманот 56 од предходниот состав на собранието на Република Македонија, оној со комунистичката кадровска структура, кој што го имаше променето ставот, Уставот на Република Македонија во 1974 година дека Република Македонија е национална држава на македонскиот народ и држава на албанците, турците кои што живеат во Република Македонија. Тој беше модифициран со амандманот 56 дека е тоа национална држава на Република Македонија, а друга е демократска заедница кој што демократски се однесува кон сите други кои што живеат во Република Македонија, тоа беше бришано. Имаше само кај некои интелектуалци реакција дека е тоа чекор назад, кај професор Милосавлевски, например, но кај сите овие едно 50 души кои што го посетија председателот, а после тоа нас тројцата не викна, кажа дека треба сега ова да се стане, а Миле Михайлов објаснуваше дека албанците учествуваа во ЕНОБ со еден батальон од 40 души, Дебарскиот младински батальон, и прошетен из Македонија бригадата на Косовско-македонската бригада со Брајович на тоа, а дека другите сите беа квиснизи. И Хасомес, овој Мехаса Джемо, и Мефаил од Заекс, и Сулјо од Дотна и така натаму, и сега што има да со нив да работим. И тука беше во стартот, мислам, еден притисок кој што
ги затнуваше ушите и ги скусуваше погледите подалеку за барањата на пратениците, избрани во плуралистичкиот парламент, представници на ПДП, интелектуалци и слишко, кои што изнесува одредени барања да се внесат во Уставот на Република Македонија. Нивните барања се сведува на гаранција, на давање на некои гаранции уставни за остварување на она што пишува во Уставот. И таму пишуваше во сите заедници, општини кои што живеат на 20% има употреба службена на јазикот што го зборуваат покрај македонскиот и кирилското писмо на начин утврден со закон, таму кој што се мнозинство, значи без на начин утврден со закон, беше како категоричката норма, се признаваше образованието на мајчин јазик до средно образование, што беше течение или стекнато право од НОБ, комплетно. Стануваше збор за непочитување во режимот на владењето. И то непочитување се изразуваше на следен начин. Од 51 година до 2001 година, од осмолетка индекс 100, во средно образование, македонци поминува со 96% од осмолетка завршени во средно образование. Од албанците во просек од 51 до 2001 година од 5,5 до 6,5%, што значи дека 93% останува само со осмолетка, комплетно само со осмолетка. Останувајќи сите тие масовни генерации само со осмолетка, се знае на кое скалило и на кој професии во социјално-професионалната пирамида може да се најдат. Што значи постоеше една де-факто масовна дискриминација во однос на декларираните одлични принципи. И во уставите на СФРЖ, и во Уставот на Република Македонија, па и во Уставот на СРМ, каде што, например, се пишува јазиците, се равноправни. Секој може да зборува во собранието на Кичево, на Скопје и на својот јазик, како што зборува на Аслов, например, меѓутоа, оди да зборуваш. Има истражување, функционирањето на делегација систем со овие норми, нема зборување. Ако почне некој во Кичево да сака да го користи да зборуваш, што значи се предвидува преведување, тој станува интересен за одредени служби и престанува да се обидува тоа да го направи. Е тој режим на остварување и на деклариране, на неостварување на декларираните права, кои што се декларирани од 1944-1945 година до крај, секогаш создаваше и создава голем просеп во позициите, интересите, сваќањата на групасите. Уставот беше донесен во процедура предвидена во две фази, како утврдување на нацрт устав, јавна дискусија, обраќање со собранието во однос на предлозите, утврдување на предлог устав и гласање за уставот, и тој беше донесен на 17. ноември. Моделот на уставот е парламентарна демократија со два колосеци на извршната власт, со тоа што владината власт е клучната и владина одговорност пред парламентарна одговорност на владата. Кај председателот, поучени од она првото него избра во собранието, кога беше избор на председател на република во собранието, па после со политички акции, со подписи, со бирање, Григоров беше во вториот пат, кога ВМРО се реши да го прифати и беше избран за председател. Поучени дека председател кој што би се бирал во собранието при такви околности може да стане играчка,
во односите меѓу партиите, а неговата дефиниција е шеф на државата, се решивме на една заемка или позаемица од така наречени полупредставителски системи, но во тој дел на избор за да има една автономија и неговата надлежност е врзана со Уставот, како врховен командант на на армијата на Република Македонија пропишува систематизација, формација и други акти донесува, прогласува се указ генерали, пензионери и слично. И уставно тој беше предвиден како подпишувач на меѓународни договори. А во еден ставок беше ставено, владата може да биде подпишува само тогаш кога е со закон предвидено. После со закон е конфискувана надлежноста на председателот во владењето, мислам, на СДСМ и во на криза кога СДСМ го растори Сојузот за Македонија за да матурирал СДСМ, особено премиерот, кој што беше и млад, да стане политички доминантен, да може да влијае и слично. И ги знаеше, знаете, при петите околу кохабитацијата меѓу председателот и владата. Ако не беше тој елемент, ќе имаше и по-чупни, фолклорни настани, се готови. Настани на релација влада председател на Република Македонија. Тука може би имавме забелешки од професорот, мислам, Шкарич и од други за позицијата на Уставниот суд, со тоа што со акт на Уставниот суд се предвидуваше пристап до самиот Уставен суд. Да објаснам, а не со закон, например. И веќе е зрело времето, веќе е критиката аргументирана сосема, да вистина треба тоа да се смени со Уставен амандман. Зошто беше усвоена таа идеја, велики на нас не можеше да ни падне на памет со деловникот Уставниот суд сам да го регулира тоа. Ние имавме 20 експерти од Соединетите Американски држави, еден постар професор, еден помлад, специјалисти за уставното судство и тие ни го соопштија. Случајот со Италијанскиот Уставен суд, кој што не можел да проработи затоа што собранието година ден не носело закон за Уставниот суд. Го шиканира со недонесување напросто и беше нивна сугестија дека е добро Република Македонија да го етаблира Уставниот суд за почеток, а натам пракса да се види со незин акт, за да може да не биде зависно од собранието. На таа основа беше тоа решение. Нема смисла да го раскажам Уставот, но знаете Уставот на Република Македонија, моделот и така натаму. Факт е дека 25 годишнина се прославува тој Устав. Всушност има доста амандмани, но општо земено некаде 25% е преформулиран. Некој се сосем оправдани, особено во однос на овој трајањето на притворот, кој што беше наметнат со мајоризација, има да биде 3 месеци и нема што повеќе. А они амандмани од Охридскиот договор, кои што се инкорпорирани, кои што се многу напаѓани, само една констатација да изнесам, бидејќи мене ми е то познато, затоа што се бавам со историски истражувања на тој план. Тие решенија дословно можеме да ги препознаеме во актите на Македонското ослободително движење од 1878-80 година. И во еден акт на меѓународната заедница, подпишан од представниците на 6-те велики сили на 23 август 1880 година за устав на турските европски вилаети, каде што има дозбор решенија од уставот на Република Македонија врз база на Охридскиот договор, што самото по себе зборува дека на Балканот тешко се спроведува равноправноста меѓу мнозинството и малцинствата, или тешко се постигува граѓанство на ниво на целото општество,
а на тој начин тешко се постигнува граѓанска нација, така или политичка нација, која што обезбедува правна држава. Ние сме сведоци да почетокот и на овој изборен циклус кој што постои, каде што има повторно определување со оглед на рейтинг, планираниот рейтинг за етнонационални искази. На среќа, мислам дека се помалку звучни од оние што претходно беа, бидејќи она што претходно беше, например, градоначалникот на Кичево, она што го зборуваше на претходните избори, дека се окупатори македонците на албански територии, дека надвор треба да излезат, албанците треба да има обединување и слично, дека тоа албанска земја и слично. И оној одговор на Груевски во струга на тој говор, мене како обичен граѓанин, кој што можам да признам дека не имам талент за политичар, мене тие два говори ме носат веднаш копија, тој копија јас, па да се пресметаме. После изборите, ништо не е ваше од тоа. Значи, меѓу актерите, они се пријатели, соработуваат и така натаму, постигнали оној рейтинг што го постигнали слично, но во народот се внесува себе на раздор, се стимулира менталитет на таа основа и слично, така што Македонија се наоѓа уште далеко од зрел граѓански демократски устав. Овој устав беше од Бадентер и од шесте суди на Европската унија оценат како демократски, меѓутоа со резонот на тие што оценува дека кога се донеси таков устав, тој се почитува. И дека не им пречеше на нив мнозинскиот систем, бидејќи за парламентарна демократија е обично мнозинскиот систем, но мислам дека се уверија дека под мнозински систем функционираат равноправно, интересите се конкурираат во правна држава и демократска држава со долга традиција.